Добар ден, ви благодарам. Денешнава средба ја имав прва моја средба со сите поранешни началници на генералштабите, се разбира некои од нив се оправдано одсутни, а сега ќе продолжиме со средба со клубот на генерали. Оваа прилика сакам да искористам и со средбата тоа го потенцирав, а тоа е дека им одавам јавно признание за придонесот и професионалноста во развојот на армијата во рамките на изминатите 30 години. Оваа година прославуваме 30 години, одбележуваме јубилеј на независна армија. Непроценливо е искуството нивно, но и нивниот личен допринос во сето тоа што со денеска ние се гордееме. Нивните искуства се непроценливи и во поттикнување на тамошен развој на армијата и на Министерството за одбрана, и затоа мојата цел е да ги отварам вратите уште повеќе за тоа нивно знаење и искуство. Она што се сложивме на состанокот со нив е дека во одбраната и армијата нема место за политика, затоа што сите сме застанати зад едно знаме. Нивните мислења, сугестии, се разбира и критики секогаш ќе бидат добродојдени за мене, и тие се особено важни затоа што најголемиот дел од одлуките за реформите во одбранбениот систем се национална одлука. Како министерка за одбрана се заложив поранешните началници на генералштабот и членовите на клубот на генерали активно да се вклучат во новите студиски програми на воената академија и се разбира сите форми на едукација во командата за обука и доктрини. Заедничката цел е преку широки консултации да продолжиме и со процесот на трансформација по членството на НАТО, а тоа да го направиме посветено и транспарентно. Да ги ангажираме капацитетите на целото општество, затоа што имаме една заедничка цел и заедничка визија за сите нас, а тоа е Република Северна Македонија да биде почитуван и ценет сојузник, столб на регионалната безбедност. Ви благодарам.